Средношколците од четврта година од Средното општинско училиште Гошо Викентиев на 3 ноември учествуваа на натпревар за гимназиите и средните стручни училишта во Македонија за најдобар бизнис концепт 2018 година и во конкуренција од 40 тимови од целата држава, кочанските средношколци влегоа во најдобрите 16 екипи. Надпреварот се одвиваше на англиски јазик, а кочанското средно училиште го представи учениците Иван Данилов, Фидан Стојменов и Душан Манев под менторство на професорите Игор Митев и Тони Велков. Надпреварот се одржа во амфитеатарот на Машинскиот факултет во Скопје.